hold it like this. Габи Фуентес објаснува нова вештина научена од персоналот на незината библиотека, давање лек за итни случаи што може привремено да го неутрализира предозирањето со опиоиди. Во борбата на САД против фентанилот, библиотеката на Такома, по државата Вашингтон, сега има машина за издавање на лекот налоксон, кој потенцијално спасува живот. Библиотеката нуди бесплатно кафе и тестови за COVID. We worked with the Tacoma Needle Exchange. Работевме да најдеме начин да ни помогне кога има случаи со употребата на супстанци. Сваќаме дека има потреба за тоа од заедницата. Yeah, it's a community hub, a place for people to... Ова е центар за заедницата, место каде се собираат луѓе. Никогаш не знаете кој ќе помине низ вратата и на кого ќе му треба помош. Библиотекарот Тони Сонстиг ја поддржува обуката, но се прашува што би можело да се случи ако дојде време тој да даде налоксон, кој е познат и како наркан. Би сакал да мислам дека ќе можам да го направам тоа, но можеби ќе треба да најдам некој друг да ми помогне ако затреба. На почетокот бевме малку нервозни за реакциите од луѓето. Да се постави на јавен простор, тоа е како да се даде до знаење дека е во ред. Носам наркан со мене затоа што имам пријатели кои користат дрога, но мислам дека не треба да биде достапен на јавни места, бидејќи има деца. Здравствените служби од оваа сојузна држава усвоија законодавство со кое се дозволува секој да добие налоксон без рецепт. Епидемиологот од Универзитетот на Вашингтон, Калеб Бантагрин, вели дека со тоа што ќе биде попристапен, ќе се спречат повеќе смртни случаи. Постојат добри показатели дека од сите категории за кои сакате да бидете сигурни дека имаат налоксон, тоа се луѓе кои користат опоиди и оние кои се нивни пријатели, семејство и најблиски. Повеќе од 110.000 луѓе починаа од предозирање со фентанил во САД само лани. Фуентес вели дека помошта да се одговори на кризата е дел од политиката на библиотеката да и служи на заедницата. Многу луѓе ни се обратија дека неодамна загубиле членови на семејството поради зависност и можноста да имаат достапност до лекот, за да може да спречат смрт. Тоа и беше важно на заедницата. Со оглед на тоа што два експертски панели едногласно ја советуваат Американската администрација за храна и лекови да го одобри лекот да биде достапен без рецепт, машините како оваа наскоро би можеле да станат чести и во други јавни институции.